Etienne André Valentin je francuski slikar, roden vo umetnička familija na 20. januari 1893. година во Париз, Франција. Тој е внук на скулпторот и архитект Жан-Мари Валентин и син на професорот по цртање и вајање Алфред Валентин. Како потомок на вакви истакнати проминенци во културата во тоа време, и самиот Етиен, како 20-годишник, посетува уметничко училиште во Париз. Но виорот на војната нема да го одмине. И веќе истата година, во ноември 1913 година, ќе биде регрутиран во замокот Фонд Блу, непосредно пред почетокот на Првата светска војна. Ќе биде ова повод да се расплетат новинарски истории, да се истражуваат локалитети, но и личности кои дефилирале низ војната. Да се истражува низ новинарските списи од тоа време, за да се заокружи и приказната за уметникот од фронтот. Така, во македонската јавност, оваа приказна ја пренесе новинарот Жанета Здравковска. Бев единствениот новинар од Македонија, барем за сега, кој што пишуваше за животната приказна на војникот Валентин. Мојот интерес за ова животна приказна во 2015 година го поттикна една фотографија на која што беа фотографирани роднини на овој војник, учесник во македонскиот фронт. Тогаш се распрашав за какво лице се работи и успеав да разберам дека тој всушност бил уметникот од фронтот. Денес, неговите цртежи како семејно наследство се чуваат во Нормандија, во домот на неговата внука Нели и незиниот сопруг Жерар Гијар. Благодарение на нив и залагањата на Илјо Трајковски, професор по историја од гимназијата Јосип Броз Тито од Битола, но и соработката со колегите од Франција, професорите Ерик Алард и Пиер Бенабид, овие цртежи ќе се вратат на местото на изворот на нивната инспирација. Но овој пат, без громогласното војување, само со апелот за мир. Соработката која што е меѓу нашите училишта во Вир и Кутон се остава длабока трага и врз самите ученици. А најголем дел од нив многу малку или знае само од историските учебници и многу малку знае за страдањата во Првата светска војна, за овој град, но исто така и за младите луѓе, војниците од различни земји кои што биле на овој простор. Низ Битола поминале неколку стотина илјади војници и таа младост, таа пред се иднина за голем дел од нив била завршена токму тука. Valentin, on peut résumer un peu la vie de ce personnage, de cette personne, pardon, il a réellement existé, c'est pas un être de fiction. Donc Étienne Valentin, c'est un Breton. Il commence la guerre en 1914 sur le front français dans le nord de la France. Et je crois que c'est à partir de 1916 qu'il est déplacé, en fait, son commandement l'envoie en Macédoine. Et comme pour la grande majorité des Français qui arrivent d'abord en Grèce et ensuite en Macédoine, le choc culturel est gigantesque. Et cet homme va être très sensible à plusieurs thèmes qui vont revenir de manière récurrente dans ses productions. Le premier thème, ça va être les gens, les habitants. Donc il y a des types physiques, des costumes traditionnels, des façons de vivre qui sont tellement exotiques par rapport à ce qu'il connaît qu'il va beaucoup s'intéresser à ça. Donc on a des portraits des civils macédoniens, des civils grecs, des portraits des différentes minorités qu'il va rencontrer sur son trajet. Il dessine aussi les soldats des autres nations, donc il y a des caricatures de soldats anglais ou de soldats russes. Et il fait ça avec beaucoup de réalisme, beaucoup de précision. Et en même temps un peu d'humour. C'est-à-dire qu'on sent transparaître à travers son trait le regard subjectif qu'il porte sur ces personnes. Alors, il y a chez lui une véritable tendresse, il y a une véritable fascination pour le folklore, tout le côté ethnographique de la culture macédonienne. Mais bon, pour les militaires, c'est différent. C'est des gens qui sont dans sa condition, c'est un autre regard qu'il porte dans ses... Тука,
Во вителот на историјата ќе минат вековите во судир меѓу љубовта и злобата. Барутот и изгрей сонцето катадневно ќе се преплетуваат еден со друг. Освојувањата и жртвувањата од секојдневие ќе станат бесмислица. Само умирањата ќе останат сведоци на историјата. Битола, тогашниот славен и горд руменлиски монастир, ќе стане руина од куќи човечки судбини, но ќе биде и катена мунди, копче на светот, судејќи по незините страдања кои ќе ги доживее фатена во вителот на Првата светска војна. Овој мирен предел, за секогаш, ќе биде променет. Почетокот на 20-тиот век е време кога светот се надеваше дека ќе живее во мир и ќе живее во брзиот развој на индустријата и на придобивките од неа. Но за жал, на почетокот на векот се случи и Првата светска војна, еден од најголемите воени судири во историјата на човештвото, а секако најголем дотогаш. Првата светска војна започна на Балканскиот полуостров и беше многу нормално да ја зафати територијата на Македонија. Многу брзо воените судири се префрлија и на југот на Балканскиот полуостров, а Македонија стана центар на војувањата на овој дел. Во 1915 и почетокот на 1916 веќе плановите за почеток на воените судири на овој простор стана реалност. По исоварувањето на француската и на британската војска во Солун, на просторот на Македонија ќе се формира нов фронт, кој во историјата е познат како Македонски, односно Солунски фронт, и се протега од Валона, односно Албанското крајбрежје, преку целата територија на Македонија, па се до Орфанскиот залив. Ќе биде тешко и за војската, но и за битолчани, особено во Битола. Цели 22 месеци градот е жестоко бомбардиран секоја вечер од позициите на непријателската војска стационирана на Пелистер. Урнати домови, улици преполни со гладни и изнемоштени луѓе, талкачи во собствениот град. Се живее тешко, но и неизвестно. Нема чиста вода за пиење, па тифусот отвора своја фронтовска линија. Гладот и туберкулозата се негови сојузници, а луѓето се собрани околу хуманитарните организации кои имаат свои пунктови во градот. Долги редици за корка леп и малку топла чорба. Крадешкум, децата на станица ќе измолат по некое торбе жито од француските војници. Воените болници се претесни за да го прифатат огромниот број на болни деца и старци, додека мртвите често и не стигаат да бидат прописно погребани. Населението околу линијата на фронтот во повеќе села исто така се наоѓа во многу тешка положба. Се копаат ровови за војските, од она малку што се има. Им се обезбедува храна и огрев, честопати со грабеж и терор. Воената голгота во текот на 3 години од овој град ќе направи сенище запретано во пепел и урнати. Пробивот во септември 1918 година на францускиот генерал Франс Длепере и сојузничките војски кај местноста Доброполе во близина на врвот кај Макчелан ќе навести дека замреле топовите и дека молкнало оружјето. Ке се пребројуваат жртвите, ке се закопуваат мртвите и своите, но и оние туѓите. Земјата ке се натопи во крв. Воздухот ке замириса на гнилеш и глад. Само ноките во своето смирение ке раскажуваат приказни на туѓи јазици. Некои ке останат тука, обични луѓе, секој со својата приказна.
ќе раскажуваат хистеријата на битките, ужасите кои минале пред очи како недосонуван кошмар. А некои пак ќе имаат сета среќа да се вратат дома, назад, кај своите најмили во топли преградки, да ја ублажат болката и да го кренат својот глас како апел, да не се повторат ваквите страдања. Сведоштва кои се нижат ни збор, но и ни сцртеш. Неговиот молив и неговите пожолтени лисја силно ќе посведочат за фронтовите ширум Европа, но и во Македонија. Од овие фронтовски линии, уметникот од фронтот ќе ги понесе не само своите сеќавања, туку и мигот, откраднат од историјата и жигосан на хартија. На почетокот на август 1914 година се разгорува војната. Стациониран на станицата Томери, мисли дека војната ќе трае кратко, па не ги понел со себе неговата тетрадка и моливите за да го наслика овој прв период. Во 1917 година, низ цртеж и акварел, тој ќе се сеќава на некои сцени од првата година на војување. Неговите патеписи од овој период ја опишуваат војната како војна без жртви. Трагедијата е скоро одсутна, се сликаат само секојдневните маки на војниците и некои добри спомени. Започнува рововска војна на северот на Франција, а потоа доаѓа наредбата да се брани Белгија. Четите учествуваат во многу акции на југот на Ипр. Ќе биде тешко да се копаат ровови во песочните дини, а ќе се соочат и со употребата на хлоридниот газ од страна на германците, кој сериозно ќе ги десеткува француските линии. Сите ја помнат маглата и течната кална Фландрија, секојдневните дождови и недостигот на засолништа. Ветрот низ маглата катадневно носи изненадување. Еднаш, тоа се војници кои како авети никнуваат од неа и се приближуваат на фронтовската линија. Друг пат, тоа се бојни отрови кои знаат да залутаат и ни собствените борбени редови. Специфика на фронтот е што, тоа што тука војуваат сите завојувани држави. Од едната и од другата страна, од едниот и од другиот сојуз. За жал, територијата на Македонија, која станува жариште на војните судири, многу брзо ќе се претвори и во место на страдање на голем број на млади луѓе, на војници, но и на локалното население. Како дел од артилериски полк во француската армија, од реката Рајна во северна Франција, кон југ, преку цела Италија, откако војувал во повеќе други делови од западниот фронт, во 1918 година војникот Валентин врви низ македонскиот фронт. Покрај силните битки, покрај силниот звук на топовските канонади, покрај дождот од куршуми кој истурал покрај него, тој, користејќи молив, а понекогаш и пастелни бои, успеал од историјата да открадне дел од тие моменти и да ги пренесе како мигновенија во вечноста. На цртежите
направени за време на неговиот престој во Македонија. Представени се повеќе предели кои кај него предизвикуваат силен восхит. И додека останатите војници здивнуваат меѓу две битки, тој немирен дух на уметник го слика смирението на пелагониските полиња. Го слика секојдневниот живот, куќите и малите црквички на селата Мегленци, Бач и Брод. А се чини дека посебен уметнички предизвик за неговиот молив се живописните македонски народни носи. Таа експлозија од бои толку поразлична од она што го гледа кај француската жена. Успеал да нацрта 130 цртежи на кои што се прикажани борбите за време на фронтот, нацртани се војниците, меѓутоа она што е карактеристично е тоа што тој цртал и улици од Битола, од Мариовските села и цивилно население во Носи. На делот тие цртежи на француски јазик напишал македонци во целосна облека. Тоа е карактеристично заради тоа што во време на тој македонски фронт не е конституирана македонската држава, се уште, а војниците, французите, учесници на фронтот, значи овој дел од Балканот, го препознавале како Македонија, а народот како македонски. Често црта лик, кој едвам се забележува под многуте слоеви на носијата. Нозе боси или обоени во тешки налани. Ја слика македонската жена во неговите цртежи како лик кој храбро го носи сиот товар на животот. Голем дел од своето фронтовско сликарско творештво го посветува на македонската женска народна носија, децидно назначувајќи ја на цртежите како македонска жена, фам Маседоан, со што јасно ставил до знаење која е земјата на која чекорел, јасно потенцирајќи етничката припадност на населението кое што живеело тука. Нисмиреността на пределот и линиите, кои се прелеваат од ридови во планини, тој ќе ги слика тагата и елегијата на македонскиот народ. Ја слика и архитектурата на Битола и Солун, ротондата на црквата Свети Ѓоргија, аркадите од тремовите на црквите, минаринјата на џамиите, но ги слика и средбите на обичните луѓе, некаде таму, во тесните улички, а ги слика и импресивните фасади. Валентин, војникот, успевал за момент да и се искрадне на војната. Пожолтените листови се неговиот портал низ кој се провлекува за да се врати во својот уметнички свет и оттаму да ни ги долови импресиите кои за него во тие мигови се само неговиот паралелен универзум. Во мигот на средба со неговата инспирација, или може би подоцна, според сеќавањата, тој ќе пренесе повеќе од 100 негови уметнички видувања на пределите на војувања на македонскиот фронт. И додека сите брзаат да спасат глава и да се вратат во својата земја назад по војувањата, Етиен со особено внимание ги чува своите неколку тетрадки за сликање, кои ги донел со себе полни со импресии од она што го видел и доживеал. Лисијата не биле сечени со висока прецизност, некои листови дури имале нијанси на сива и жолта боја. Но тоа не било пречка, неговиот молив да си поигрува со нивната пожолтеност, твореки слики кои денес ги раскажуваат воените истории за тоа време низ немуштиот јазик на уметноста. Етиен Андре Валентин, познат како уметникот од фронтот, ја преживеал големата војна. Но за време на повеќегодишната воена служба, неговото здравје сериозно се влошило. Откако бил демобилизиран во 1919 година, се вратил во Франција. Етиен се ожени во 1922 година во Бретања, близу Витре, и му се родија две деца, Андре, мојот татко, и ќерката Жан-Мари, која почина на една година. Етиен живееше во Бретања после војната, од 1919 година до неговата смрт во 1940 година. Најпрвен живееше во Витре, а потоа во Рен, беше дзидар.
почина од туберколоза со тешка состојба како последица на вдишани гасови за време на војната. Неговиот син, Андре, едвај го запозна. Во каселата, која се наоѓа во нивниот дом, се сместени стотици предмети и цртежи кои припаѓаат на Етиен и неговото војување. Како наследство на семејството Валентин, овие цртежи се конзервирани, има репродукции за поголемиот дел од нив, а се организирани неколку изложби каде истите биле изложени. Затворештвото на Етиен Валентин се плете една семејна приказна. Уметноста беше потребна за Етиен Валентин за време на војната. Тој не нацрта ниту еден труп. Имаше голема душа, беше чувствителен. Црташе за себе си и за другите. Например, за неговата фамилија. Но откако се врати во Франција во 1919 година, за време на демобилизацијата, повеќе не ги споменуваше цртежите. Тетратките со цртежите ќе ги завитка во хартиот вестик и ќе ги стави во картонска кутија. Неговиот син ќе ги открие овие вредни архиви во 1962 година, односно 22 години по смртта на својот татко. Како чувари на ова семејно наследство, Нели и Жерар Гиар во неколку наврати беа во Македонија, односно во Битола и околните села, каде престојувал нивниот предок, војникот Валентин, а донеле и копии од неговите слики, кои можат да се видат во спомен собата на француските гробишта. Во 2005 или 2006 година, господја Транје, генерален секретар на Сдруженијето по Али Дориент, дојде во нашиот дом да избере цртежи кои ќе бидат изложени во малите воени музеи, и тоа два цртежи во Скопје и девет во Битола. Во 2008 година, професорите од Долна Нормандија ја забележаа изложбата и така започна приказната за војникот Валентин во Македонија. Нашето прво патување во 2009 година беше напорно. Сватифме дека животот на војниците не им бил лесен во такви временски услови. Таму се ни беше различно, од топлиот пречек на македонците до архитектурата во градовите каде што поминавме. Во 2012 година отидовме во Солун и застанавме во Охрид, Пелистер, Битола и Новаци. Приказните од војната за обичните човечки судбини ќе одолуваат хуманата димензија на битките. Затоа што там, во рововите, каде дождовите не престануваат, туку единствено се менуваат со топовски канонади, огани куршуми, каде влагата и студот навлегуваат под кожа и се селат нискоски, каде гладта се компензира со половина догорче од цигара. Ете, таму е вистинската војна, чиј единствен трофеј е животот. Еден ден, кога ќе се огласат трубите на победниците и победените, војниците ќе си одат дома, а рововите ќе останат празни. На нивно место ќе останат само црвените булки како символ на крвта, пролеана на боиштата. Оваа приказна нека биде само уште една булка засадена во алејата на војниците. Валентин, уметникот од фронтот, ќе дојде тука со војната, а ќе си замине од тука со неговите мигови, украдени под дождот од куршум. Мигови, кои говорат за едно време на само за нив својствен начин, толку речито, а толку нема. Пейсажи, кои за навек се променети. Носи и чии касели се одамна затворени. Војници, кои другаруваат само со вечноста, ќе бидат аманетот кој зад себе го оставил Валентин, нам, но и на светот.